Со прогласувањето на најдобрите карикатуристи на конкурсот за карикатура, чие мото годинава е трагачи по парадокси и отворањето изложба на карикатури, вечерва е официалното отворање на годинешниот ин Виница Веритас и на театарската сцена прв ке настапи Сашо Тасевски со представата «Северно од Македонија». Годинава по втор пат ке има интернационална вечерна хумор и сатира и карикатура, во чии рамки ке бидат промовирани две нови книги со афоризми, «Женско писмо» и «Трагачи по парадокси 2», која воедно ке биде и петата книга од едицијата «Балканска сатира» на фестивалот, пошто истата вечер ке гостува театарот Бора Станковиќ од Врање. Според директорот Јовица Илиев и годинава на програмата ке има едукативни часови за средношколците, а едукатори ке бидат Никола Драгаш и Миле Георгиовски. Во четврто гостува театарот од Лесковац со представата «Половњаче», а фестивалот ќе биде заокружен со настап на актерите од Битола со комедијата «Кокошка» во режија на актерот познат по своите стендап комедии Маријан Георгиевски.